57 матуранти од 80 ученици кои ќе го одберат средното стручно образование, односно учениците кои ќе се одлучат од септември да учат по наставната програма која е профилирана за шест компании во Македонија, по завршувањето на средно образование ќе имаат загарантирано вработување. Ова им го овозможува соработката меѓу Средното електротехничко училиште на град Скопје „Михајло Пупин“ и компаниите „Ванхол“, „Арцелор Митал“, „Макстил“, Цементарница Усија, „Раде Кончар“ и „Виталија“, кои денеска ја официјализираа со потпишување меморандум за соработка. Средното училиште „Михајло Пупин“ ваков начин на работа започна да практикува од минатата година, кога со меморандум за соработка кој го потпиша со ЕВН Македонија, им се овозможи на дваесетина ученици директно да се вклучат во работниот процес на ЕВН Македонија, уште за време на нивното средно образование, а по завршувањето на образованието да се вработат и да имаат загарантирана плата од 20.000 денари. Конечно, стручното образование и бизнис секторот седнаа на заедничка маса и се договорија да реализираат образовен процес кој што ќе неминовно резултира со квалитетен стручен кадар. Денеска мислам дека присуствувавме на чин кој што ќе значи продуцирање на квалитетни млади кадри, самоуверени, што ќе веруваат во своето знаење, а сметам дека тоа е нужен предуслов истите тие утре да се појават како млади, да речам, предузимачи. Министерката за образование и наука Рената Десковска посочи дека овој проект ги следи принципите на така нареченото дуално стручно образование и е добар пример за воведување на дуалното образование во Македонија, кое значи креирање на наставни планови соодветни на потребите на пазарот, а учениците да се стекнат со вештини со кои ќе дојдат до полесно вработување, и апелираше учениците да ја препознаат предноста на стручното образование. Овој настан е во насока на популаризирање на средното стручно образование и исто афирмација на ова образование и повик на учениците кои што завршуваат девето одделение оваа година да изберат средно стручно, бидејќи предностите од овој тип на образование се повеќекратни. Едно е заради тоа што се стекнуваат вештини кои што ги прават веднаш вработливи по завршувањето на образованието, но исто така им се дава стручна предност во однос на по уписот на факултетите, бидејќи доколку изберат факултет кој што е соодветен на она што го учеле во средно стручно образование, полесно ќе може да ги совладаат стручните теми на факултетите. Претставниците на компаниите изразија благодарност за тоа што им се овозможува полесно да обезбедат потребен кадар за нивните бизниси преку ученици кои ќе работат според наставна програма прилагодена за потребите на компаниите.